Тим неурохирурзи од Штипската клиничка болница заедно со колегата професор доктор Венко Филипче од Скопскиот неурохирушки центар попладнево ја извршија првата операција на ровет во Штип, а со тоа и во Источна Македонија. Успешно опериран 37 годишен пациент од Штип кој боледувал од дискус хернија, односно ишиалгија. Операцијата ја извршивме плански денес. Пациентот се буди сега во интензивна нега и е во добра состојба. Интервенцијата помина во најдобар ред. Клиничката болница во Штипки има сите услови да се изведуваат овој тип на интервенции. Овој мош некомплициран вид на операција е предвестие за пациентите од овој дел на земјава дека во иднина не ке мора да одат во Скопје, како што до сега беше практика. Со тоа значително се олеснува процедурата за ефикасна, квалитетна и навремена дадена лекарска услуга од лекарскиот тим во Штипската клиничка болница. Старува збор за оператива која што ќе овозможи подобро и на здравјето на пациентите, дека оние кај што е класичната интерна медицина не може да помогне. Годишно во Скопскиот неурохирушки центар се изведуваат стотина вакви операции. Бројката ќе се намали со фактот што штипските неурохирурзи планираат да извршат 20 за истиот период.